Да, дочка, тупия, что? Да, дочка, тупия, что? Эй! Чекай, тупия, что? Фаруй! Мам, что ты думаешь? По? Нельзя медвежка дома бо? Е, казвам ти му кој кану челешен. Ти, браво од кој, си баби? Браво од кој, браво од кој. Ну кој ќе ќе јаме, ќе ќе да донет. Уни ти кајаме меш кум пляв баш каден? Е, ме лон би си ми да ви не... По, веќ душ ме му челешен. Рујо, рујо. Ве не еден челешен. По, ја оти. По кој си Че? Не, не, вене ти криете, вене. Вене ти, вене. То е неси. Не, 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 кој запак, моја запак. Ки му мсува, пос, кој го е? Руј да фина мосам, не дори челеш сум бесим. Кој ја мола? А, не, кој се, тама не кија тоа. Бесим да фина мосам, дергам не. Кој сам кураш ти мав. Вене, вене, хај шпи ти бабит. Кој ја мола? Ани, про. Бај. Кој ја мола се ти?